За три децении производството на мед во Македонија е намалено за 3 до 4 пати. Ако во минатото од едно пчелно семејство се собирало по 50 килограми на мед, денес просекот бил само од 10 до 15 килограми. Најголем виновник биле климатските промени и употребата на хемиски препарати при прскањето на овошјето и зеленчукот. Е намалувањето на бројот на пчелните семејства со прекомерната употреба на хербициди, односно прекумерна употреба на хемија во земеделското производство. Намалување на сточниот фонд рефлектира на производството на мед, бидејќи стоката со измет ја збогатува вегетацијата. Големи суши дојдоа. Производството е помалце. Еден од основните проблеми со кои се соочувале пчеларите во Македонија бил исто така и тоа што кај нас не се произведуваат лекарства за нив. Бараат државата да го регулира нивниот увоз. Увозот некако е многу отежнат и мораме да се снајдуваме по недозволени работи. Имаме лекарства што веќе се забранети, што во времето биле дозволени, а сега се забранети. Нажалост, ние се снајдуваме тоа што ќе снајдиме. Пчеларите се пожалија и тоа дека кај нас нема култура за конзумација на медот. Кај нас медот се користи исклучиво по потреба и за мали деца и болни луѓе. Меѓутоа тоа е влијание на стандардот. Инаку во Прилеп по празникот 11 октомври, традиционално по 10 јубилеен пат се одржува фестивалот на медот кој што ќе трае 4 дена.